Секоја реформа на судскиот совет и воопшто на правосудниот систем треба да се направи многу внимателно, но потребни се итни реформи во судството, изјави денеска американската амбасадорка Анджела Агелер. Таа очти порача дека треба внимателно да се разгледа секоја реформа што ќе се превземе, вклучувајќи ја и идејата за распуштање на судскиот совет. Секоја реформа во судскиот совет, и се разбира воопшто секоја реформа која што се однесува на судството, треба многу внимателно да се разгледа и тие прашања треба многу внимателно да се разгледат и да се донесат мудри одлуки. Во секој случај има еден патокас од Европската унија кој што ние како амбасада и како земја го поддржуваме. И всушно заклучокот е, дали се потребни реформи во судството? Да, апсолутно, потребни се. Но, освен реформи во судството, доправа ќе се зголемува и така наречената црна листа. Најави Агелер, која не прецизираше одреден датум за објавување на тоа кој ќе биде следен носител на американската црна листа, но потенцираше дека постојано се работи и се разгледуваат многу случаи. Така наречената црна листа, значи она blacklist која што ја наркуваат во Соединетите Американски држави, е нешто што нашите закони го наметнуваат и го барат. Во секој случај станува збор за една листа која што е динамичка и која што е органска и претрпува промени. Во секој случај има мноштво имења од кои што може да се избере. Во моментов се разгледуваат повеќе имења, се разгледуваат случаи, се следи ситуацијата воопшто. Може би ќе ве разворачарам за тоа што ќе ви кажам дека немам датум кога ова црна листа ќе биде ажурирана, меѓутоа тоа постојано се прави, како што кажам. Проширувањето на листата се прави согласно законите на Соединетите Американски држави. На Американската црна листа засега се поранешните функционери Никола Груевски, Сашо Мијалков, Кочо Ангјушев, поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева, бизнисменот Орце Камчев и неговата мајка, како и градоначалниците на Струга и Карпош, Рамис Мерко и Стефчо Екимовски.